Па, да ви кажеме право, среќно и пресреќни сме што заврши на некој начин. И се надеваме дека највероватно нема да влијае на повторно нешто повеќе да има, мислам, така. Ќе заврши ова ковид-19. Не знаеме кога ќе се вратиме дома. I don't know, ама безбедно со маски и толку. Нема што друго. Дали целата ситуација која што беше во овие изминати два и пол месеци промени нешто во вашите животи? Многу дома учење и досада. Тоа. Па нормално, да, поремети, затворени бевме. Научени сме вака во парк да се шетаме со деца, со другари, да се гледаме со пријатели. У 7 сат требаше да бидеме у 19 дома. Нормално, имаше и викенди што бевме затворени по три-четири дена. Нормално е дека ќе се осеќаме нелагодно. Сега како е чувството? Сега е добро. Треба да се вратиме у нормала. Малку по малку. Па како? Послободно, меѓутоа сепак треба да се има во предвид дека треба мерките да се зачуваат, значи социјална дистанца, носење маски. Одлично, мислам дека иако е многу лоша ситуацијата сега, сепак е убаво малце да се види дека сите сме слободни, дека може да се шетаме малце после полицискиов час. И не знам, мислам дека можно да се влоши со волку многу собири на луѓе, ама да се надеваме за најдобро. Не, крај на кризата не е само дефинитивно, ова е само се помогне на економијата на државата. Тоа е сигурно. Мене лично ми е исто и ко сеев дома и ко излагам надвор, као. Се. Нема никаква разлика? За мене не, за мене не. Научивте да седите дома или? Да.